Европската комисија ја усвои и новата ИПАРД 3 програма за Република Северна Македонија, објави денеска министерот за земјоделство и шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. ИПАРД 3 програмата овозможува пристап до фондовите на Европската Унија, наменети за финансиска помош на земјоделството и руралниот развој. Од искористувањето на фондот од ИПАРД 3, кој ќе биде за 60% поголем од буџетот на ИПАРД 2, се очекуваат многобројни придобивки, како на пример: подобрувањето на стандардот на земјоделците, пазарната конкурентност и ефикасност, зголемување на вработеноста во руралните средини, како и подобрување на ветеринарните стандарди. Стои во објавата. Анализата на Министерството покажа дека со последниот јавен повик од ИПАРД 2 покажана е голема заинтересираност за инвестиции и развој на руралниот туризам, кој како прифатлива инвестиција е опфатен и со мерката 7 во наредните 5 години, со што се отвараат можности за нови инвестиции во руралниот туризам. Новина ќе биде предфинансирањето, односно се предвидува авансна исплата на средствата, и тоа од 30 до 50% од сумата со самото склучување на договорот за проектот.